нарача два типа на вагони преку проект на ЕБОР, на Европската банка за обнова и развој. Едните вагони се 150 вагони товарни, од кои што 75 затворени и 75 плато вагони, и за нив веќе помина постапката за склучување на договор и во декември минатата година склучен е договор, така што првата испорака треба да стигне во јули на првите вагони, а сите комплет треба да бидат стигнати до декември оваа година. Значи, тоа е во делот на товарните вагони, инвестиција вредна 13 милиони и 200 илјади евра. Вкупно 150 товарни вагони. Втората група на вагони се вагоните во делот на патничкиот сообраќај, каде што набавуваме четири дизел локомотиви и две на електричен погон. Вредноста е околу 23-24 милиони евра. Постапката за набавка е во тек и се одвива преку Европската банка за обнова и развој, со која што ја заокруживме финансиската конструкција. Планирано е некаде во март оваа година да се склучи договор со компанија која што би ги произвела и доставила. И планирано е отприлика испораката да биде околу 18 месеци, со што ќе се добијат шест нови композиции, секој од нив за по 1200 патници. И со тоа ќе се замени 60% од возниот парк на патничките вагони, односно патничкиот сообраќај во Република Македонија.